воедно им се овозможува ресоцијализација, реинтеграција и работиме на нивен личен развој. Односно, преку таа психолошка поддршка и помош во текот на целиот процес, се работи на тоа да се промени сликата за себе, како изголемување, повторно ќе кажам, на нивната самодоверба, кој што всушност е важен фактор во излегување од улогата на жртвата. Да, затоа што кога една жена е жртва на семејно насилство, голема е веројатноста таа да се доживува како жртва и понатаму во секојдневниот процес, се додека не излезе од улогата на жртвата. Е, нашата цел е всушност да ѝ се помогне да свати дека единствен виновник за трпеното насилство е само насилникот, а не е воопшто таа. Како што всушност се труди насилникот да ѝ наложи дека причината за трпеното насилство, без разлика на видот, е главно причина жртвата.